Повелете. Добро, денес во Битола ќе имаме средба со Комората на занаетчии и она што досега го направивме како еден суштински чекор беше проектот Македонија вработува. Драго ни е што голем дел од овие занаетчии го искористија тој проект Македонија вработува и успеа и во своите занаетчиски фирми да вработат повеќе луѓе, а со тоа да си го подобрат и производството и пласманот и да најавиме дека додека ВМРО-ДПМНЕ е на власт, овој проект Македонија вработува ќе продолжи да ги дава истите поволности. Втората работа што сакаме да ја соопштиме е важноста за Битолско на проектот Рурални развојни зони. Секој еден странски или домашен инвеститор што ќе сака или што ќе биде во можност да инвестира во рурално подрачје, надвор од градот, ќе добие од 10 до 20% поддршка од државата за капиталната инвестиција, ќе биде ослободен 10 години 50% од придонесите што се за плаќање и 10 години нема да плаќа персонален данок и нема да плаќа данок на добивка. Тоа значи дека и за секој вработен во тие рурални развојни зони, во една фабрика што би ја отворил инвеститор, би добил по 2000 евра еднократна помош, а доколку вработи лице кое што претходно било стечаен работник од времето на транзицијата, ќе добие 4000 евра еднократна помош. И сметаме дека и околината на Битолскиот регион со ваквите рурални развојни зони и поволности ќе стане една голема слободна економска зона и ги повикуваме сите оние кои што имаат бизнис планови да контактираат со нас, затоа што во следните 5 години ќе имаат оваа прилика. Фала.